Господине Јаневски, постојано има точки во Струмица кои што се мапа во градот, кај што се создаваат диви депонии. Неодамна имаше чистење на влезовите во Струмица, но сведоци сме дека за неколку дена тие повторно се наталожуваат со нов отпад кој што го фрлаат граѓаните или одредени компании. Истото се случува и со јавните површини и спомениците кои што се вандализираат постојано. Постои ли можност за некакво обезбедување или поставување камери на такви јавни површини со цел да се заштитат од создавање отпад, депонии и се разбира од уништување на спомениците? Да, така е, во право сте, навистина сериозен проблем и многу често и сугестиите од нашите сограѓани одат во тој правец дека еве видеонадзор би ја решил таа проблематика и навидум изгледа едноставно, меѓутоа морам да кажам дека ние разгледувајќи ги сите тие иницијативи, дури беше се сеќавате и на форумот на заедниците, една иницијатива од граѓаните која на некој начин ја прифативме за да ја разработиме, беше во тој правец да се обезбеди некој видеонадзор на тие критични места во градот или вон градот, кои би можеле да се обсервираат за со цел да се спречат вакви рецидиви на вакви несакани појави. И тоа е навистина така една интересна идеја. Ние веднаш преземавме некои чекори да разработиме на кој начин тоа би можело да се операционализира. И ако имавме некои сознание и од порано во некои обиди дека се судруваме со некои законски, би кажало, ограничувања, кои што не дозволуваат така лесно да се имплементира овој закон. Нашите сознанија, во соработка и со секторот за внатрешни работи на Општина Струмица, анализирајќи ги сите закони кои ја тангираат оваа проблематика, дојдовме до заклучок дека единствено полицијата е таа која што може, согласно законот за полиција и некој член 65, кој дозволува единствено тие да можат да вршат наблюдување на такви критични места и да можат секо да гарантираат за тајноста на ваквите евентуални нели сознанија. Сите други закони се косат најмногу и со законот за заштита на личните податоци. Има одредени пропишани правила, законски норми, како може тоа или не може да се користи. И тука имаме, навистина, сериозни ограничувања, веројатно кои се имат своји оправдувања. Меѓутоа, законот за полиција дозволува тие во некои сегменти тоа да го прават и во тој правец тргне и нашата иницијатива за понатамошно развивање на таков еден проект и ние веќе се движиме во тој правец. Во моментот, преку овој закон, на огемен начин таква една заштитна мерка во нашиот град да имаме. Меѓутоа, во моментот е спецификациите кои што веќе нели ни се достапни, кои веќе ги разработивме, покажуваат дека се работи за доста висока сума на средства која би требало да се обезбеди за инсталирање на ваква една опрема и таа некаде се движи околу над 1 милион евра. И тоа се сериозни средства кои во моментот ниту Општината, ниту секторот за внатрешни работи во моментот не би можел да ги обезбеди толку брзо. Меѓутоа, проектот стои и се развива и ние бараме начини како тоа можеме да го решиме. Така да во овој момент тоа е она што го имаме како сознание. Велите дека сакате да се работи на подигање на еколошката свест на место да се изрекуваат казни, но од друга страна пак, граѓаните реагираат и велат дека време е да има сериозни казни за загадувачите на околината. Вие како општина пак сте првите во кои што го вперуваат прстот и бараат одговорност. Дали се размислувате за поведување построги казни или ќе одите со другите методи? Јас и во повеќе предходни наврати сум спомнал дека казните веројатно се необходни во вакви случаи. Меѓутоа, многу повеќе, и вие кажавте, и навистина верувам во таа работа, дека треба да работиме на подигање на свеста, да на некој начин работиме на кампањи уште кај најмладите генерации наши, да може таа свест да се подигне. Мислам дека има некој поместување во тој правец, меѓутоа не се доволни. Ова го базирам на искуството од
поразвиени обштества кои се соочували со слични вакви проблеми и кои многу кратно ја акцентираа потребата од едукација, од кампањи во правец за подигање на свеста на нашите сограѓани. Законски се регулирани казните за ваквите прекршоци. Често пати моќта или оружјата кои што ги имаат нашите општински инспектори се лимитирани. Финалното извршување на такви казни е често пати ставено под прашање од многу разноразни причини. Секојдневно се изрекуваат казни, опомени, барања на елаборати. Значи, постои една иницијатива, постои широка активност. Ние, сакајки да ја прошириме или да ја зголемиме моќта на делување на ваквите појави, испративме и официјални дописи до надлежни министерства кои што можат да помогнат, до државните инспекторати кои што можат да помогнат преку државните институции, државните инспекторати, кои исто така мислам дека треба да преземат еден добар дел од таа одговорност и заеднички, координирано да се настапува и тогаш без селективност, принципиелно, и тогаш мислам дека навистина ќе бидат повпечатливи овие наши заложби. Ние, еве и сега, подготвуваме една голема акција на која вие ќе бидете сведок на чистење на депониите. Јас направивме еден список по моје барање на отприлика да се знаеме колку депонии има во нашата општина и стотина се на број. Тоа се навистина обсежни акции кои чинат многу пари. Јас веќе остварив неколку контакти со одредени ентитети кои што можат да помогнат со ресурси, како човечки, така и машински и било какви технички ресурси. И има многу добар одзив, можем да кажам. Сите имаат разбирање за таа работа, сите имаат голема волја, желба да помогнат и сите максимално ќе дадат свој придонес и јас се надевам дека тоа ќе биде една голема акција која ќе значително ќе ги реши во овој момент тие проблеми. Меѓутоа, она што е, што и вие го спомнавте и што е поголем проблем е одржливоста на ваквите акции.